Дали сте задоволни од условите на овој факултет? Сѐ уште не сме почнати, бруцоши сме, па се надеваме дека ќе биде сѐ најдобро. Колку образованието ви одговара во остварувањето на вашите амбиции? Па, образованието многу ми значи и се надевам дека амбициите ќе бидат остварени. Дали ќе се запишете на факултет за да останете тука или пак да заминете надвор од државата? Тука останувам, да. А какви ви се условите за усовршување за постдипломски? Дали сте запознаени? Не, не сум запознаена сѐ уште. Дали има промени во наставните програми? Дали сте информирани? Тоа што знаеме, не. Сеа за сега. А дали го учите факултетот за да останете тука или да заминете во странство? Јас сум ја бруцош, само што почнувам, сеа за сега планот ми е тука да останам, а како што ќе тера времето, ќе видам. Зависно колку сум задоволен или не. Исто и за мене, да, уште преучувам, само што почињаме сега, така да има време за размислување, мислам дека, ама искрено би останал, да. Колку образованието ви одговара во остварувањето на вашите амбиции? Па, искрено многу. Ете, јас, на пример, сум на историја, мене многу ме интересира историја уште од така помали години, така да, дефинитивно ми е интересно и се запишав со намера за да научам што поише. А што очекувате од првиот академски час? Повеќе знаење и дисциплина. Дали сте информирани за факултетот? Донекаде, делумно. Ќе има промени во наставните програми? Не знаеме уште ништо. Колку за вас образованието ви одговара во остварувањето на вашите амбиции? Па мислам за мене дека многу. Да? Значи. Дали го учите факултетот да останете тука или да заминете во странство? Немам размислувано, ама мислам дека за тука. Дали овој ќе биде прв академски час за вас? Не, јас сум втора година тука. Дали сте задоволен од условите на овој факултет? Ја мислам дека условите се во ред, имаме менза, имаме соодветна настава и мислам дека на бруцошите многу ќе им се допадне овој факултет. Дали ќе има некои промени во наставните програми? Слушнав дека има нова акредитација за 2023 година, што значи дека, да, бруцошите ќе имаат нова програма годинава, но тие што сме останати по старо пријавени, продолжуваме по стара настава. Колку образованието ви одговара во остварувањето на вашите амбиции? Па, ја мислам дека е многу важно да го студираме тоа што сакаме, затоа што верувам дека ако го студираме тоа што сакаме, евентуално ќе стигнеме таму каде што треба. Дали го учите факултетот за да останете тука или пак да заминете надвор од државата? Ќе видиме. И какви се условите за усовршување на постдипломски? За тоа не знам да ви кажам доволно. Кој час за вас ова? Дали е првиот академски час? Ова е првиот академски час. Кои се вашите очекувања? Доста големи. Дали сте информирани за програмите и другите услови? За сега не, затоа сум тука денес, за да ме информираат. Колку образованието ви одговара во остварувањето на вашите амбиции? Мојата професија е одредена од моето образование, така што би кажал дека многу. Дали планирате со овој факултет да останете тука или да одите надвор од државата? Ќе останам тука, да. Кои се очекувањата за вас за првиот академски час? Имам високи очекувања и се надевам дека добро ќе ми почне годината. Што ќе студирате? Француски јазик. Француски јазик. Дали ќе има промени во програмните, во наставните програми? Мислам дека нема да има. Колку образованието ви одговара во остварувањето на вашите амбиции? Многу. И дали учите факултетот за да останете тука или да заминете? За да останам. Планирам овде да работам. Која година сте? Постдипломски. Така. Какви се условите за усовршување на постдипломски тука? На филозофски се прилично добри. Така. Дали сте задоволни од условите на овој факултет? Да, да. Дали има промени во наставните програми? Па, мислам дека од 2023 дека имат. Колку образованието ви одговара во остварувањето на вашите амбиции тука кај нас? Па, од филозофски факултет да се и преддипломски, последдипломски прилично добро. Дали мислите после постдипломскиот да останете тука или да избегате од државата? Па, се надевам дека ќе останам. Ова ви е прва академска година или? Не, јас сум, веќе ми е осми семестар. Така. Дали има промени во наставните програми? Нема, јас колку што знам, 20-тина години веќе нема никакви промени. Колку образованието ви одговара во остварувањето на вашите амбиции? Да бидам искрена, конкретно за мојата кариера можам да ја водам и без, нели, формално. формално образование, меѓутоа, нели, сакам да си имам и таа потврда дека сум завршила факултет. Така. Дали го учите факултетот за да останете тука или пак да заминете во странство? Па би сакала да останам тука. А дали сте чуле какви се условите за усовршување на постдипломски? Не. Која година си на овој факултет? Трета година на филолошки. Дали си задоволен од условите на овој факултет? Апсолутно. Само вецињата може да се. Други работи? Па такви некои општи, не студентски, човечки права може да се. Дали има промени во наставните програми? Кои што сум запознаен на мојот факултет, да, има, само не знам точно кои се промените. Колку образованието ви одговара во остварувањето на вашите амбиции? Па ја од секогаш сум сакал да сум професор, моментално тоа и студирам. Што студирате? Англиски јазик и книжевност. Дали со овој факултет мислите да останете тука или пак да заминете? Најверојатно би останал, да. А дали планирате да одите на постдипломски? Сѐ уште се двоумам, ама. Дали сте се распрашале за условите на постдипломски? Сѐ уште не. Рано ми е.